драги ученици! Денешната лекција е плоштина на паралелограм. Пред да преминеме на формулите за плоштина, да се потсетиме што е паралелограм. Паралелограм е четириаголник со два пара паралелни страни. Тука спаѓаат правоаголник, квадрат, ромб и ромбоид. Формулата за пресметување на плоштина на паралелограмите се одредува според релацијата производ од основата и висината. Значи, ова е правило според кое што се смета плоштина на сите паралелограми. Само треба да одредиме што е основа, значи што земаме за основа, а што е висина и што земаме за висина. Значи, основа кај паралелограмот може да биде било која страна, а висина кај паралелограмите е растојанието меѓу паралелните страни. Оние што сме ги зеле за основа, го бараме растојанието помеѓу тие две страни. Еве да ги разгледаме поединечно секој од паралелограмите и да ја утврдиме формулата за пресметување на плоштина. Правоаголникот, велиме кај него можеме да ја пресметаме плоштината по формулата А по Б. Зошто? Затоа што страните се заемно нормални, па ако едната страна ја земиме за основа, другата представува незина висина. Исто и кај квадратот, страните се заемно нормални, сите се со иста должина, па ако едната страна А ја земиме за основа, другата страна А е незина висина. Затоа плоштината е А по А или А на квадрат. Кај квадратот диагоналите се заемно нормални, се сечат под прав агол, а кај четириаголниците кои што имаат заемно нормални диагонали, плоштината може да се одреди и според правилото дека плоштината е полупроизвод од тие диагонали. Овде, затоа што диагоналите се исти или еднакви по должина, плоштината може да биде како d по d врз 2 или d на квадрат врз 2. Кај ромбоидот, ако ја земеме страната А за основа, ја бараме соодветната висина или онаа што ни го покажува растојанието меѓу основите А, меѓу страните А. Затоа плоштината ќе биде А по ХА. Ако страната Б ја земиме за основа, тогаш велиме дека треба да се одреди колкаво е растојанието меѓу страните Б, а тоа дава висината ХБ, затоа плоштината би била Б по ХБ. Кај ромбот, сите страни се еднакви, но не се под прав агол, затоа плоштината е основа по соодветната висина, А по ХА. Исто како кај квадратот и кај ромбот диагоналите се заемно нормални, па и кај него може плоштината да се одреди како D1 по D2 врз 2. Кај секој правоаголен триаголник може да се примени Питагорова теорема. Овдека се формира правоаголен триаголник со едната страна и со двете диагонали, ама по половина. Затоа велиме дека А на квадрат еднакво D1 полен на квадрат плюс D2 полен на квадрат. Со оваа формула може да се одреди непозната величина во ромбот. Еве да решиме неколку примери. Да се одреди плоштината на следните паралелограми според податоците на цртежот. Во првиот пример дадени се должини на двете страни. Едната страна е долга 7 метри, едната 8. Прашањето е која страна да ја земиме за основа за да може да пресметаме плоштина. Затоа гледаме висината. На која основа се однесува? Значи висината ни го кажува растојанието меѓу кои страни? Меѓу тие што се со должина 8 или тие што се со должина 7. Од цртежот можеме да видиме дека висината ни го кажува растојанието помеѓу страните кои имаат должина 8, затоа плоштината овдека би била 6 по 8, 48 см квадратни. Во вториот пример, исто дадени се двете страни, 12 см и 11 см. Истото прашање, која страна да ја земиме за основа? Значи, во овој случај земаме страната што е 12 см, затоа што висината ни го дава растојанието меѓу страните кои што имаат должина 12 см. И плоштината ќе биде 10 по 12, 120 см квадратни. Еве уште еден пример каде што треба да се одреди периметар, ако се дадени плоштината на паралелограмот и висините кон соодветните страни. Кога почнуваме да решаваме една задача, тргнуваме од податоците кои што ни се даде. Дадена ни е плоштината. Се прашуваме,
Како е пресметана таа плоштина? Според претходно кажаното, рековме плоштината се смета основа по висина, значи А по ХА и Б по ХБ. Со замена на соодветните вредности кои што се дадени во овие формули, за плоштината и за висините може да се одредат страната А и страната Б. Откако ги одредивме страната А и страната Б, А како 40 делено на 8, 5, страната Б како 40 делено на 4 еднакво на 10, може да се одреди периметарот. Периметар значи збир на сите страни во многоаголникот. Имаме две страни А и две страни Б. Тоа значи дека периметарот е вкупно 30 см. Се надевам дека работите се малку појасни и дека ќе ви биде лесно да ја решите домашната задача. Ви благодарам за вниманието.